Разговорите со повеќе компании од оваа област започнуваат деновиве и се очекува позитивен ефект за отпочнување со гасификација на Македонија, изјави премиерот Христијан Мицкоски. Го развиваме тој проект, очекувам на 12 јануари да имаме состанок на кој што дефинитивно ќе ги констатираме приоритетите со сопственикот и менаџментот на АКСА и конечно таму некаде, ако се иде според планот, на есен да почнеме со камен темелник, 2026-та, оваа година. Физибилити студијата е направена од реномирана светска куќа. Параметрите се јасни, приоритетите се дефинирани, но истовремено сакам да исто така ја информирам јавноста дека не е само овој проект кој што има вредност до милијарда евра, имаме уште неколку проекти кои што се работат и се разработуваат во делот на гасната инфраструктура и когенеративните гасни централи. Очекувам наскоро и тие преку пресконференција да ги информираме граѓаните што е тоа што го сработив.